Поранешниот пратеник Трајче Димков параноично тврдеше дека милион Африканци ќе ја населат Македонија. Социјалдемократскиот сојуз како проект го има прифатено за она што треба да се направи, е донесувањето на 1 милион Африканци во Македонија. 1 милион Африканци. И Македонија ќе се вика тогаш Македонија, Етиопија. Но се чини дека паранојата некогаш излегува точна. Имаме дојава дека африканците само што не стигнале, а од вчерашната делегација претставник е Кузма Статива. А, така е, студио, еве сме во исчекување овде со официјалниот преведувач на првиот африканец во нашава земја. Еве, и ние сме многу среќни. И ние сме уште посреќни. Знам, значи, еве го господинот дојде, господине, welcome. Добре дојде. Welcome. Мераба. Нагоди. Добре дошли. Да, е, традиционално тука да... Дај сол. Е, изволте. Апли. Апли. Е. Дали може неколку прашања? Шо сакаш, прашај го. Само немој Јужен Текова, Путин, нешто со гасоводот тука. Иначе шо сакаш? А, добре дојдовте. Како се чувствувате? Na gode wa Allah da ya kawo ni nan garinku sosai yanzu don ganku, in gaya muku labari wanda zai cece zuciyanku. Sunansa Yesu Mai Kristi. Значи, многу е задоволен господинот, меѓутоа малку имал проблем со пругава, не ни е доправена, па морал пешки малку да... Дали е вистина дека уште милион ваши сограѓани треба да пристигнат овде? In Allah ya yarda haka zai taru don mu kore ku, ku bar duk gidajenku, wanda yake yarda a cikin sunan Allah da sunan Yesu, shi ma zai tafi. Извини, значи, не е тачно. 999.999 треба да дојдат, а шо него не го броиме ли? Кажете ми, што ќе работите овде во Македонија? Muna gode sosai don in na samu dama, aikin da duk zai zo zan iya yin sa. Kowane irin aiki ma. Па, тоа е тачно све што кажа. Јас се извинувам, значи, ние имаме закажано у влада со администрација за нови вработувања имаме. Така, договорено, да се извинам. Поздрав. Good luck. Поздрав, дечко. Na gode, sai an jima. Се анџима. Ете студио, тоа е тоа за сега. Одлично срочено, Кузман. А ние продолжуваме со вестите.